Околу 2500 матуранти од Источна Македонија денеска околу 4 часа го полагаа испитот по мајчин јазик во рамките на државната матура. Тестирањето на матурантите почна без проблеми. Матурата започна на време, сѐ е во ред за сега и мислам дека ќе се заврши како што треба, односно како што е вообичаено. Од Гимназијата „Славчо Стоивенски“ Штип полагаат вкупно 163 матуранти, односно 161 редовен ученик и двајца ученици има вонредни. По овој задолжителен испит од државната матура, матурантите ќе имаат доволно време и да се подготват за изборните предмети. Изборните предмети кои што се полагаат на екстерно ниво веќе ќе бидат реализирани на 10 јуни, 12 јуни и третиот изборен предмет на 14 јуни, а веќе после 15 јуни следува полагањето на изборниот предмет на интерно ниво до 28 јуни, така што вообичаено е после месец дена од тестирањето, односно државната матура, излегуваат, се објавуваат прелиминарните резултати, можноста за приговори. Средните училишта засега немаат никакви информации од Државниот испитен центар за екстерното тестирање на учениците, а кое треба да почне од 5 јуни. Прашањата учениците ги имаат по сите предмети, а три дена пред да полагаат се информираат по кој предмет ќе бидат екстерно тестирани.